Новиот закон за енергетика ќе донесе и нов председател на регулаторната комисија. Во законот што го презентираше вице-премиерот Ангушев стои дека мандатот на сегашниот председател Димитар Петров по автоматизам ќе престане кога законот ќе стапи на сила, а во рокот 30 дена собранието на предлог на владата ќе избере нов председател и тројца други членови на комисијата. Двајца од нив се со истечен мандат, а третиот отишол во пензија. Председателот Петров пак го тера вториот мандат и според именувањето треба да му заврши во 2020 година. Но Ангушев не е задоволен од неговата работа. Вели во регулаторната ќе седнат професионалци, а не политички кадри. Дали ние имаме независна регулаторна комисија? Дали таа регулаторна комисија која води човек кој што бил предходно член јасен на политичка партија дава независност? Не. Во моментот регулаторната комисија на Македонија е зависна, но од опозицијата. Петров не сакаше да го коментира ваквиот став на Ангушев. Според новиот закон, собствеността на државните енергетски компании, ЕЛЕМ, МЕПСО и МЕР, ќе биде раздвоена. На овој начин, гасификацијата на државата, што оди преку македонски енергетски ресурси, ќе биде под целосна контрола на ДУИ, зашто МЕР, каде директор е Байрам Реджепи, ќе биде под надзор на министерот за економија Крешник Бектеши. ЕЛЕМ ќе остане во собственост на владата, а на МЕПСО собственик ќе му биде Министерството за транспорт. Ова раздвојување нема да ја чини државата екстра пари, тврди вице-премиерот. Но дали новиот закон за енергетика што се носи под контрола на Ангушев, му носи привилегии на неговиот бизнес? Апсолутно не. Јас, согласно законот за конфликт на интереси, не менаджирам со компаниите. Компанијата за трговија со електрична енергија е веќе скоро продадена. Како што кажав, излезе решението од Комисијата за заштита на конкурентноста, а малите хидроелектрани се веќе добиени и тие се по јасни правила одредени пред 10 години, така да нема тука влијание врзнив. Дали вие цените дека човек кој што никогаш не работел ништо во енергетиката ќе направи подобар закон? Не, јас ценам дека тоа што го имам како лично искуство од 20 години даде и придонесе да се реши овој проблем конечно во Република Македонија. Доколку сакате и цените да луѓе кои што ќе седнат на ова место се учат како тоа треба да се работи, резултатот ќе биде како што го видовме предходните 25 години. Законот за енергетика кој наскоро ќе се најде во собранието е усогласен со 5 европски директиви и овозможува целосна либерализација на енергетскиот сектор.